Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Allahov jot spas i mir neka je na site vas, odnosno pozdrav koji demonstrira apsolutna sloboda i celosna sigurnost. Počitovani vernici, denes je Fitr Bajr, odnosno včera završi svetiot mesec Ramazan i Šerif, čiji što denovi jednostavno, neosetno, brzo помина, брзо се замина. Само што се навикнавме на режимот на постот и на дисциплината на телото и на душата, само што ги осетивме рамазанските убавини, само што ја почувствувавме сласта во уживањето со него, едноставно Рамазан се замина. Рамазан дојде со специјална мисија, а тоа беше да ги исчисти нашите души и откако ја заврши својата мисија, тој се замина. Точно е тоа дека многу луѓе се радуваат на заминувањето на Рамазан, затоа што не беа во состојба да се соочат со спрегата на режимот на постот и дисциплината на душата и на телот. Меѓутоа, правите верници, со заминувањето на Рамазан чувствуваат посебна тага и чувствуваат болка, затоа што едноставно да се живее во Рамазан е сосема посебно чувство. Но во секој случај, денес е Фитр Бајрам, а Фитр Бајрам доаѓа како круна на рамазанските пости, додека вчера беше харам, забрането да се јаде и пие, денес е харам, односно забрането да се пости, што значи дека Фитр Бајрам е бајрам на радување, празник на радост, празник кога човекот се чувствува многу посебно, меѓутоа таа посебност, за жал, ја чувствуваат само оние што постеа, а не и останатите. Но во секој случај, Рамазан Бајрам е ден на меѓусебна солидарност, ден на меѓучовечка солидарност, ден кога се пружа рака на секој еден, без оглед на тоа на која етничка групација му припаѓа, на која вероисповест му припаѓа, едноставно ден на милостиња и на солидарност. Во тој повод, сакам да на сите припадници на исламот им го честитам овај празник, Рамазан Бајрам, а на сите останати граѓани на Битола им посакувам да заедно ги почувствуваме убавините и радоста на Фитр Бајрам.